За осум месеци, Општина Штип ја дуплира сумата исплатена за времени вработувања. Обвинија денеска на прес ВМРО-ДПМНЕ, барајќи информација од градоначалникот колку лица се на времен платен список на општината. Во јануари, општината потрошила околу 440.000 денари за привремени вработувања. Но како се доближуваме до локалните избори, сумата се дуплира и во август на компанија за привремени вработувања се исплатиле дури 820.000 денари. Во интерес на транспарентноста и отчетот пред граѓаните, го повикуваме градоначалникот на општина Штип да излезе на пресконференција и да ги објави сите договори за привремени вработувања склучени од 23.12.2020, заклучно со денес. Граѓаните имаат право да знаат дали за девет месеци во општината се вработиле 20, 30 или 50 лица. Во спротивно, тоа ќе го направи ВМРО-ДПМНЕ преку барање за увид во документација врз основа на Законот за слободен пристап до информации од јавен карактер. На пресот на ВМРО-ДПМНЕ реагираа од Општина Штип. Целата постапка е јавна и транспарентна. Кој сака и кој мисли, може да има увид во сите документи, затоа што Општина Штип работи јавно и транспарентно и во интерес на граѓаните. Стои во соопштението од Општина Штип.